Денес е 24 ноември, понеделник. Почнува уште една работна недела од месец ноември. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните, почнуваме по рекламите. Останете со нас. Размислувате за вашата свадба. Сакате вашите гости да бидат послужени со најубавото и најквалитетно мени. По прекрасен амбиент и совршена декорација по ваша желба. Има решение. Ресторан Илинден е овде да ги задоволи и најпрефинетите вкусови. За да биде амбиентот целосен, добивате професионално осветлување бесплатно. А за вашите драгоцени гости добивате бесплатен превоз. Повелете, ресторан Илинден Црнилиште ве очекува. За сите информации и резервации на телефон 032 455 210. Ресторан Илинден, Црнилиште. Противпожарниот сојуз на Општина Свети Никола оваа година го организира 30-тиот поред Општински противпожарен квиз надпревар. Како и секоја година, и оваа година на надпреварот учествуваа ученици од основните Општински училишта Гоце Делчев, Кирил и Методи Свети Николе, Даме Груев Ферджилија и Методи Митевски Брицо Лозова, Средното Општинско училиште Кочо Рацин и представници од Доброволното противпожарно друштво Свети Николе, поделени во две категории пионери и млади. Најдобрите екипи од двете категории ќе учествуваат на регионалниот противпожарен квиз надпревар, кој годинава ќе се одржи во Општина Свети Николе. Општинскиот противпожарен сојуз, како и секоја година, или оваа година, ги одржува традиционално Општинските противпожарни квиз надпревари. Оваа година овие квизови се 30 годишни, 30 и поред, значи квизовите се одржуваат веќе 30 години во нашата општина и посебно и секаде по другите општини низ државата. Со организирањето на овие противпожарни квиз надпревари, Општинскиот противпожарен сојуз и противпожарниот сојуз на Република Македонија има за цел да ја заштитата од пожари кај најмладата популација, па и пошироко, ја подигне на повисоко ниво и да укаже на опасностите кои што можат да произлезат од огнените стихии. И да се укаже дека најдобра борба со пожарите е превентивната заштита, односно да не се дозволи да се појави пожар, затоа што секогаш кога се појави пожар, секогаш настануваат материјални штети, понекогаш и човечки жртви, како што имаше случај пошироко во Македонија. Со таа цел сакаме да укажеме дека најдобра борба против пожарите е значи превентивната заштита, да не се дозволи да се појави пожарот. Квизот е поделен во три нивоа. Општинско, општински надпревари, значи ова се општинските надпревари кои што се одржуваат секаде низ целата држава по општините. Потоа е поделено на пет региони. Значи после општинските надпревари, екипите кои што освојат прво место учествуваат на регионални надпревари. Во нашата општина, во нашиот регион спаѓаат екипата нашата од Свети Николе која ќе биде победничка, екипите од Куманово, Кратово и од Пробишти. Регионалниот надпревар оваа година ќе се одржи во Свети Николе на Славјанскиот факултет 28 петок. А оттаму потоа кој од регионот која екипа ќе освои на регионалниот надпревар прво место, учествува на републички надпревар, тој на државно ниво и таму се прогласува како победничката екипа на ниво на држава. Министерството за образование и наука наскоро ќе започне со реализација на проектот Заедничка грижа за правилно насочување на учениците.
кој е дел од програмата за работа на владата на Република Македонија, а цел и фокус се учениците, нивното правилно насочување и придонес кон социокултуролошкиот развој, преку факултативна интеракција и дружење со родителите и наставниците, информираат од Министерството за образование и наука. Активностите кои ги предлагаат Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образование, а кои не се задолжителни, се организираат во вид на отворени денови во работната недела или викенди исполнети со соодветни активности, како на пример организирање на спортски надпревари помеѓу екипи составени од ученици, родители и наставници, како и мешани екипи, организирање на музички настани, еколошки денови и слично. Одлуката за тоа кога ќе се реализира одредена активност носат училиштата во договор со родителите кои прифатиле да дадат поддршка и да се приклучат на овие факултативни активности. Доказ дека ваквите факултативни активности и заедничкото дружење се од големо значење за учениците, зборува спортската активност реализирана пред извесен период во основното општинско училиште Кирил и Методи Свети Николе, каде ученици, наставници и родители спортуваа заедно. Климатските промени до 2050 година можат да ги преполуват приносите на земеделските култури во Македонија, предупредува Светската банка во неновиот извештај за влијанијата на климатските промени во Западен Балкан, Русија и Централна Азија. Според извештајот, во деловите од Западен Балкан и Централна Азија екстремно топло ќе биде во повеќе од 60% од летните месеци, а овој процент може да се зголеми за 20% доколку просечното затоплување порасне за 4 степени Целзиусови. Драматичните климатски промени и температурните екстреми веќе загрозуваат милиони животи во светот. Но ако продолжи затоплувањето на планетата, топлотните бранови и останатите временски екстреми ќе станат нормална клима и ќе го зголемат ризикот и нестабилноста. Тоа ќе предизвика намалување на водните ресурси и на приносите на житните култури, како изголемување на нивото на морење и загрозување на живеалиштата на милион луѓе, стои во соопштението. Поради реализација на инвестициониот зафат за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија, од ЕВН известуваат дека на 25 ноември вторник од 9:30 часот па се до 15 часот прикем во доставата на електрична енергија ќе има во некои населени места кои припаѓаат на корисничките енергоцентри. Ќе бидат зафатени дел од село Карбинци, дел кај Станички пат, село Горобинци и село Орел Свети Николско. Останете со нас во продолжение спортот. Богат спортски викенд во Свети Николе. Ракометен надпревар прва лига и кадетки, КМФ Овче Поле и КМФ Бели, Металурги победи Шпанците. Почнуваме веднаш. Во саботата на 22 ноември во првенствен надпревар прва лига сениорки на женскиот ракометен клуб Овче Поле Славенски универзитет остварија висока победа победувајќи екипата на Универс од Костивар со резултат 36-25. Нашите ракометарки играа одлично, особено во првото полувреме кое заврши со наше водство од 18-6, од кои три гола гостинките постигнаа од 7 метри. На овој надпревар во второто полувреме игра и помладите наши ракометарки. Викендов уште еден спортски надпревар во Свети Николе, шесто коло, втора македонска фудсал лига. Надпреварот помеѓу КМФ Овче Поле Свети Николе и КМФ Бели Кочани заврши со 7-5. Нашите фудбалери овој пат се покажаа во вистинското светло, достоинствено ги бранеа боите на клубот. Султанов, Нацев, Доневски и Михајлов беа најзаслужни за победата на КМФ Овче Поле.
Најмче Мојсовски докажа дека се уште може да игра на невисоко ниво, откако го предводеше Металург до голем триумф над Лариоха, прв за македонскиот првак сезонава во Лигата на шампионите. Нашиот репрезентативец одигра перфектен меч, постигнувајќи 11 гола од исто толку обиди, вклучувајќи го и оној победничкиот во последните секунди, па нормално е што токму Мојсовски е предводник на тимот на шестото коло во елитното европско надпреварување. Повеќе за спортот и останатите актуелности на нашиот сајт tvsvet.com.mk. За крај временската прогноза. Времето денес сончево со мала до умерена облачност во вечерните часови во источните делови од земјата ќе има појава на слаб дошта на планините слаб снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од североисточен правец. Утринската температура ќе се движи од минус 4 до плюс 2, а дневната од 6 до 13 степени Целзиусови. Наредните денови ќе преовладува претежно облачно време со услови за повремен локален дожд, особено во четврток. По одделни котлини ќе има и појава на магла. Овде завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.